Добар ден, драги ученици, добро дојдовте во денешната е-училница. Јас сум оделенски наставник Катерина Андонова во второ одделение од Основното училиште Страшо Пинџер во Карбинци и денес заедно со вас ќе обработиме содржина од предметот природни науки. Денешната содржина е природни и вештачки извори на светлина. Целите на денешниот час се следниве. Вие да можете да идентификувате различни извори на светлина, вклучувајќи го и Сонцето како најголем извор на светлина. Да знаете дека темнината е отсуство на светлина. Да можете да направите разлика помеѓу природни и вештачки извори на светлина, да умеете да ги именувате и класифицирате изворите на светлина и секако да го збогатите својот речник со нови зборови. Сега малку ќе поразговараме за светлината. Бидејќи вие предходниот час сте училе за извори на светлина, имате одредени познавања. Погледнете околу себе каде што се наоѓате. Дали е ден во просторијата каде што сте сега? Дали имате светлина во просторијата? Се разбира, ако е ден, имате дневна светлина. Како можете да ги видите предметите околу вас? Бидејќи имате светлина од сонцето, можете да видите се околу вас. Ова е една училница на дневна светлина и една библиотека, исто така, каде што се гледаат сите предмети, бидејќи е ден. Ајде сега замислете дека е ноќ. Како тогаш ќе изгледаше просторијата во која седите? Како ќе ги разликувавте предметите? Значи, просторијата, ако е ноќ, ќе беше темна, и дали воопшто ќе ги разликувавте предметите? Дали и како можете да ги видите работите кои се околу вас? Ова е една училница навечер, во која нема светлина, надвор е ноќ и гледаме дека предметите не можеме баш убаво да ги видиме. За да ги видиме убаво предметите, тогаш ни треба или ламба, или пак светилки, за да можеме да работиме. Денес, часот ќе го започнеме со една техника бура на идеи за да повториме кои беа изворите на светлина. Овде пишува светлина и сега заедно преку илустрација вие можете во вашите тетрадки да цртате различни извори на светлина кои ќе ви дојдат на памет. Пример, главен извор е сонцето, од него добиваме секој ден светлина. Друг извор е светилката во собата. Потоа ламбата покрај креветот. Еве и батериската ламба и од неа добиваме светлина. Ова е месечината на вечер и таа дава некоја светлина. Овде имаме улично осветлување на вечер. Ова е фенер. А секако светлина може да добиеме денес и од мобилните телефони. Потоа може да добиеме од телевизорот кој што гледаме некој цртан филм. Светлина исто така дава и компјутерот или лаптопот. Меѓутоа, ова не е толку здраво за нашите очи. Светлина добиваме и од свеќата, запалката или чкорчето од кибрид. Меѓутоа, ова се работи кои треба да бидат подалеку од дофат на децата. Ова се новогодишни светилки, исто така даваат светлина. И семафорот на улицата дава светлина. Се надевам дека ќе ви дојдат уште други идеи, кои што како извори на светлина. Вие веќе знаете дека на сите нас ни треба светлина за да можеме да гледаме. Кога нема светлина, тогаш е темно, тоа значи дека темнината е отсуство на светлина. Ова го запомнете. Од сликите видовме дека светлината доаѓа од различни извори. Што е тоа извор на светлина? Да видиме. Велиме дека нешто е извор на светлина, кога произведува собствена светлина. За тие нешта велиме дека се извори на светлина, тие сами создаваат светлина.
Според тоа, изворите на светлина можат да бидат природни извори на светлина и вештачки извори на светлина. Ќе започнеме со природните извори на светлина. Тие сами си ја создаваат или произведуваат светлината. Затоа се нарекуваат природни извори. Сонцето е нашиот главен и најсилен природен извор на светлина. Преку целиот ден, освен светлина, тоа ни дава и топлина. Сонцето е небесно тело, звезда и зрачи бела светлина. Но понекогаш што може да биде и штетно, поготово ако гледаме без заштита или без темни очила во сонцето или ако преку ден кога е најако во летниот период премногу се изложуваме на сонце. Тогаш треба да се заштитиме или да избегнуваме, да излегуваме кога е најако. Еве го сонцето, нашиот главен извор на светлина, и еве го уште една една слика. Другите пак звезди што ги гледаме на небото, како овие, што светат навечер, може да бидат поголеми или помали од сонцето. Колку се подалеку, толку изгледаат дека се помали. Имаме и други природни извори на светлина. Дали ви текнува некој на вас? Е, тоа се замислете и некои животни кои живеат во длабочините на морето, потоа некои инсекти кои имаат посебни клетки во нивното тело и во темнината, тој дел од телото свети. Ние денес само сакам да се запознаете дека постојат и животни кои произведуваат собствена светлина. Тоа е, например, ова риба, која што живее во длабочините на морето и се нарекува англер. Понатаму, такво природен извор на светлина е светулката. Гледате делот од незиното тело кој свети. Тоа може да биде и некоја гасеница. Исто така уште еден инсект, потоа скорпија. Ова е медуза во водата кои сами произведуваат светлина. Еве едно еден прекрасен инсект, тоа е пеперутки кои што светат или произведуваат светлина. А што е ова? Овде гледаме невреме или грамотевици. Тоа е една природна појава која што се јавува при грамење и произведува светлина, молња при грамењето. Е, сега ќе се посветиме на вештачките или неприродните извори на светлина. Да си поставиме едно прашање, дали тие сами ја создаваат светлината и кој е изворот на светлина за секој од нив? Не. Вештачките извори на светлина не создаваат сами светлина и затоа велиме дека се вештачки извори на светлина. Пример. За да имаме светлина од свеќата, таа не произведува сама светлина, туку мора да има восок кој ќе гори за да произведува светлина. За батериската ламба мора да имаме батерија за да свети. За светилката, рефлекторот, ламбата, што ни треба? Мора да имаме струја, инаку нема да добиеме светлина. Сега заедно со вас, преку илустрации, ќе наброиме некои вештачки извори на светлина. Внимателно проследете. Ова е светилка во соба. Друга светилка, која што велиме дека е штедлива. Ламба. Ова е батериска ламба. Понатаму улично осветлување. Рефлектор. Ова е светилник кој што се наоѓаат близу до морињата за да ги насочуваат морнарите доколку има бура. Ова е светличка реклама. Понатаму светлина добиваме од огнот во каминот, од свеќата, од чкорчињата, од факелот, потоа фенер, семафорот, огномет кога имаме прослави исто така дава светлина или новогодишното украсување со светилки. Да научиме уште нешто. Постојат и така наречени сјајни предмети, тие не создаваат сами светлина и нив не може да ги видите во темница.
на нив им треба друг извор на светлина за да засијаат. Тие ја одбиваат или еве нов збор кој ќе научите, ја рефлектираат светлината и ние добиваме впечаток дека тие светат, а всушност само одсјајуваат. Пример: стакло, скапоцен камен, штопот на велосипедот, елек и друго. Еве и слики, ова е еден скапоцен камен во накитот, ова е елек, кој што најчесто го користат работниците, потоа исто такви елеци носат и полицајците и други луѓе за движење на вечер. Еве, бидејќи кога ќе ги осветлат светлата, тие одсејуваат и добиваме впечаток дека светат. Тоа е добро заради нашата безбедност, како што е ова со штопот на велосипедот. Ова е месечината. Што мислите? Дали е таа природен извор на светлина? Размислете убаво. Дали таа сама ја создава светлината што ние ја гледаме? Не, ученици. Месечината не е извор на светлина како сонцето. Месечината ја рефлектира сончевата светлина и затоа ние мислиме дека таа свети. Што научивме ние од овој час? Дека светлината доаѓа од разни извори. Изворите на светлина можат да бидат природни и вештачки извори на светлина. Некои извори на светлина се посветли од другите. Сонцето е главен извор на светлина на Земјата. Сјајните предмети сами не создаваат светлина, те ја одбиваат или велиме рефлектираат светлината. Е, сега понатаму можете вие сами самостојно да наброите кои се природни, а кои вештачки извори на светлина. За домашна работа, нацртајте 4 или повеќе извори на светлина. Именувајте ги и кажете им на вашите родители кои се природни, а кои вештачки извори на светлина. Ви посакувам успешна работа!